Катастрофално лоша година имаа лозарите. Родот им е помал за 50% и во прашање е нивната егзистенција, но и иднината на лозарството. Тие утре излегуваат на протест и ќе го блокираат патот Кавадарци-Неготино, од каде јавно до владата ќе ги претстават нивните барања. Бараме интервентна мерка од 5 денари на килограм грозе, помош од државата за откупеното грозе продадено во винарија или откупен пункт. По два, исплата на субвенциите за одржување на лозов насад, по старо 40.000 денари до хектар и 48.000 денари над хектар. По три, прогласување на елементарна непогода, болест пламеница која беше предизвикана од постојаните врнежи на дожд во месеците мај и јуни, со што родот е намален за повеќе од 50%. Бараме обештетување од државата. По четири, бараме исплата на средствата за елементарна непогода од суша за 2021 година за лозарите и овоштарите во Теквишијата. Под пет, бараме повлекување на одлуката за покачување на цената за наводнување на земјоделските површини. Под шест, бараме исплата на средствата за елементарна непогода од невремето град во Неготинскиот регион за 2022. И под седум, бараме повлекување на одлуката за задолжително осигурување на земјоделските култури. Од годинешната лоша реколта погодени се 16.400 лозари, кои досега обезбедуваа 120 милиони килограми грозје. Сега, поради поројните априлски дождови, тие ќе наберат едвам 60 милиони килограми.